прифати. Амандманот го ставам на усвојување. Кој е за? Пет пратеници. Кој е против? Седум. Дали има некој воздржан? Констатирам дека комисијата не го усвои предложениот амандман. Со осум гласа против и седум за, денеска пратениците не го усвоија амандманот предложен од ВМРО-ДПМНЕ за линеарно покачување на платите во јавната администрација за 2806 денари. Претходно, претседателот на комисијата Бојан Стојановски образложи зошто требаше да се даде зелено светло за овој амандман. Се случи поскапување на струја, чекаме кај да е шести или седми ден од овој месец ќе излезе и потрошувачката кошничка, која што ќе биде многу повисока од таа што беше претходниот месец, и заради тоа што работникот ја губи трката со инфлацијата и со растечките цени. За претставникот од ресорното министерство, Филип Николовски, со следниов аргумент зошто амандманот не треба да се усвои. Можам да кажам дека повеќе од две третини од вработените во јавниот сектор веќе имаат зголемено, односно ќе имаат зголемување на плата. Владата на Република Северна Македонија итекако се грижи за стандардот на вработените, како во јавниот сектор, така и граѓаните. Економскиот тим на владата веќе работи на изготвување на едно системско трајно решение. На крајот епилогот беше осум против наспроти седум за. Веднаш по ова следеше остра реакција од синдикатот. Длабоко бевме убедени дека кај претставниците на мнозинството во оваа собраниска комисија има барем малку трошка човечност, но сме се излагале. Тоа се виде и од претставникот на Министерството за финансии, кој веднаш треба да си поднесе неотповиклива оставка, како и оставка од сите оние кои денеска гласаа против работничкиот стандард и егзистенција. Стои во денешната реакција на синдикатот.